Штипјани претераа, потрошувачката на вода ја зголемија за 50%. 308 литри во секунда испорачана вода за пиење е рекордот на Штипската филтер станица. Но и покрај енормно потрошените количини на вода, од ИСАР напоменуваат вода има доволно, но да се користи домаќински. Во недела имавме најголем излез на вода, и тоа 308 литри во секунда, а влезот беше од 220, во некои часови до 240, до 250 литри во секунда. Благодарение на тоа што во 2018 година ставивме во функција два нови бунари, веќе имаме редовна испорака на вода. Но апел до граѓаните во недела, особено да ја користат водата само за пиење и за лична хигиена, тоест за туширање, да ги прерипнат наводнувањата на бавчите и на парковите, тоа нека го прават во редовните денови, бидејќи, како што кажав, во овие денови со високи температури, потрошувачката е голема и апел до граѓаните да не трошат вода, мислам, рационално да ја користат водата, за да може граѓаните да имат вода за пиење и за одржување на личната хигиена.